Во наредниот период, владата ќе продолжи да инвестира во капитални објекти во областа на водоснабдувањето и системите за наводнување и одводнување. Исто така ќе се инвестира и за проекти за чистење на каналската мрежа низ државата со цел да се обезбеди континуиран развој на земјоделството во државата. Од вкупно планираните 9 милиони евра за јавното претпријатие Хидросистем Стрежево ќе се издвојат 10 милиони денари. Ова денеска го соопшти на пресконференција министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков. Како што не информираше директорот на ова јавно претпријатие Маријан Геровски, овие владини пари ќе бидат искористени за префрлање на водоснабдителниот систем преку Црна река во Новачко поле, што ќе биде од големо значење за земјоделците од овој регион. Сега владата и Министерството за земјоделие по повеќе основи го помогаат јавното претпријатие Стрежево. Досега имаме искористено значителни средства во однос на опрема што ни е потребна во системот. Пример, 2014 година беа набавени 24 нивомерачи, 12 мерачи на проток, во износ од околу 15 милиони се набавени цевки за санирање на цевовод кој беше многу подложен на дефекти. Исто така имавме околу 100.000 евра беше набавката и поставување на регулатори на притисок, поставување на воздушни вентили на повеќе локации, значи, низ нашиот систем во вредност од околу 3 милиони денари, а овие 10 милиони што денес ги најави министер се однесуваат за првата фаза од проширувањето на системот од другата страна на реката Црна, тоа е во делот на општина Новаци. Тие пари итекако ќе значат многу за земјоделците во тој дел, да го вкусат што значи да го имаат системот Стрежево на другата страна на реката Црна. До крајот на годинава владата планира да издвои 89 милиони денари за чистење на 140 километри за каналска мрежа за наводнување и одводнување. Како што пренесува Република, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство годинава планира да инвестира околу 180 милиони денари, односно 3 милиони евра, за рехабилитација и санација на постоечките системи со кои стопанисуваат 12 водостопанства во Република Македонија.